Неколку битни модели доживеа премиера во изминатите 7 дена. Еден од нив е освежувањето на Mercedes S-класа Maybach, кој сега стана дискутабилен по повеќе прашања, особено поради неговиот стил. Шкода направи нов чекор напред со најавата за својот најголем модел во гамата, електричниот кросовер Пик. Во Жилина почна да се произведува Kia EV2, додека преку Алпине, Рено ја отвара вратата на американскиот пазар. Секако дека имаме уште сочни приказки, а започнуваме со најновите вести. Добре дојдовте во новата епизода на Автомагазин. Infiniti навлегува во нови пазарни сегменти. Луксузната филијала на Nissan, која повеќе години не е присутна во Европа, ја прошири понудата со купе верзијата на помалиот свој кросовер со ознака QX65. Најавен со концепт минатата година, тој има подинамичен дизајн на задниот дел и покрив чии спуштени линии одземаат само 15 мм за главите на патниците назад. Димензиите му се задржани, а опременоста е скоро иста како и кај QX60. За погонот се грижи дволитарски турбомотор со 268 конски сили, исклучиво достапен со 9 степен менувач и погон на сите 4 тркала. Ке се произведува во американската сојузна држава Тенеси и цените стартуваат од $54,000. Rivian не можеше да посака подобар старт на продажбата на новиот R2. Uber најави флота автономни возила базирани на него. Иницијално 10.000 примероци со опција за проширување на дури 50.000. Повлекувањето на овој еден од најамбициозните потези во трката за автономна иднина може да се толкува и како потенцијална пресвртница во развојот на роботакси превозот. Uber ќе ги подкрепи своите намери со $1,25 милијарди за Rivian, кој ќе има задача како клучен услов да докаже дека неговите автономни технологии може да ги исполнат високите стандарди за доверливост и безбедност. Возилата на почетокот ќе бидат надгледувани од луѓе на возачкото место, но само со цел за собирање на податоците за сообраќајот и инфраструктурата во места каде ќе оперираат. После оваа фаза се очекува целосно преминување на автономија од ниво 4. Сега и дефинитивно главниот дизајнер на Jaguar Land Rover Гери Мегаверн ја напушти компанијата. Одговорен за нејзиниот подем повеќе од 2 децении уште од како беше под капата на Форд, тој најде на остри критики со креирањето на идната електрична лимузина на Jaguar. Пред крајот на ланската година се појавија информации дека еден ден едноставно бил испратен надвор од управната зграда на компанијата во придружба на лица од обезбедувањето, но тоа официјално не беше потврдено. Сепак јасно беше дека дошло до големи несогласици, а уште појасно дека тие тешко ќе се надминат. Мегаверн, како еден од клучните луѓе кои ја одбележаа модерната ера на Jaguar и Land Rover, ќе ја продолжи кариерата со сопствен бизнис. Нема никакви индиции за тоа кој ќе ја наследи неговата работна позиција. Електричниот Аваскан по 3 години на пазарот добива нови козметички и технолошки ажурирања. Потврдено е дека ќе биде достапен со нов мотор од 190 конски сили. Тој е поврзан со батерија од 58 киловат-часови, што ветува опсег од околу 435 километри.
Возилата со големата батерија од 77 киловати ќе добијат и контрола на стартувањето. Внатре, во согласност со моменталната стратегија на Volkswagen Group, Cupra се враќа на физичките копчиња на воланот и воведува нови поголем виртуелен кокпит од 10,25 инчи. Инфозабавниот систем сега ќе биде базиран на Android и ќе нуди интегрирани апликации. Cupra Tavascan ќе добие и нови функции, како што се возење со една педала, како и дигитален клуч што може да се користи преку паметен телефон за до 5 корисници. Електронски контролираните интелигентни отвори за воздух се активираат дури и пред влегувањето, обезбедувајќи претходна вентилација и прилагодувајќи го протокот на воздух според положбата на патниците и положбата на сонцето. Секоја година во текот на неделата што му претходи на Великден, пустината Моаб во Јута се трансформира во мека на џип и љубителите на теренското возење. Таму се одржа 60-тото годишно великденско џип сафари, кое траеше една недела со бројни активности за клиентите. Традиционално, брендот представи неколку концепт возила. Вработените во џип повторно ќе соработуваат со Бирото за управување со земјиштето за одржување на локалните патеки во Моаб. Ова ќе вклучува поправка на ѕидови и огради, собирање ѓубре и враќање на природните карактеристики на одредени делови. Се поизвестно е враќањето на Рено на американскиот пазар, кој компанијата ќе го освојува со возилата од својата спортска марка Alpine. Извршените серија краш тестови на моделот A110 безмалку официјално го потврдуваат тоа. Плановите за ваквите амбиции беа најавени уште во 2023-та, но со електрични модели кои во сегашноста мора да им ја препуштат пионерската улога на бензинците. А за тоа A110 се чини идеален, иако беше тестирана сегашната генерација, чиј животен век се ближи кон крајот. Техниката на неговиот наследник, чиј развој е некаде во средишна фаза, ќе може да биде искористена и за кросовер кој сигурно ќе биде предизвик за американските купувачи. Предност на новата платформа е што ќе може да прими и чисто електрични погонски групи, сценарио што остава простор за различни интерпретации. Лансирањето на новата серија Alpine модели е планирано да се случи до крајот на идната година, барем во Европа. За Америка се уште е рано да се одвредуваат термини. Соработката меѓу General Motors и Hyundai за меѓусебно ребрендирање на лесни комерцијални возила во Америка започна да се конкретизира. Прв планиран модел кој корејците ќе го пласираат ќе биде средно голем пикап направен на основа на Chevrolet Colorado. Тој ќе има преработена платформа уште од старт прилагодена за хибридни погонски склопови. Стратегиски гледано, ова е одлука наметната од ограничувањата на целосно електричните вакви возила во поглед на можностите за влечење, приколка и автономија. Од другите технички измени се очекува да има посилно ослонување, со кое дополнително ќе се подобри флексибилноста за подготовка на повеќе суштински различни изведби од оние за тешки работни задачи до максимално комфорните. Се споменуваат и дизел мотори кои би се нашле во моделите кои General Motors ќе ги продава на пазарите во Латинска Америка. Како придобивка од заедничкиот развој се очекува оваа серија пикапи да бидат едни од најсестраните не само во регионот, туку и во целиот свет. Пазарното лансирање е планирано за 2028 година. 15 години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години над 10.000 клиенти. 15 години општествено одговорна компанија. 15 години
Доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Фронтера. Уоу, колку многу простор. Вау, ова беше брзо полнење. Новата Opel Frontera од 21.000 евра. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Метрополис, број 1 радиомрежа. 15 години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години над 10.000 клиенти. 15 години општествено одговорна компанија. 15 години Доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. Како најмлад член на групацијата Stellantis, кинескиот Leap Motor има сериозна европска агенда. Со моделот B10 кросовер со хибриден погон сака да направи сериозен настап на стариот континент. Од друга страна пак, Шкода го напушта кинескиот пазар, но сигурно гази на останатите. По значителниот успех на Enyaq и Elroq, Пик станува најголем електричен кросовер кој во многу погледи е алтернатива на постоечкиот Кодиак. Пик е повеќе од само електричен Кодиак. Тој е подолг и им нуди на купувачите избор на распоред со 5 или 7 седишта со повеќе простор внатре. Поради камуфлажните етикети не може јасно да се види изгледот, но производителот нагласува дека Пик е носител на новиот дизајнерски јазик и е под влијание на концептот Vision 7S, само што ја крева играта на повисоко ниво. Неговата должина од скоро 4,9 метри, што е 11 сантиметри повеќе од Кодиак, нуди многу простор во кабината и 890 литри во багажникот, а кога е во функција третиот ред седишта, тој паѓа на 300 литри. Поголемиот дел од интериерот на Пик ќе остане скриен до светската премиера, но се најавуваат некои нови технологии што досега не сме ги виделе кај претходните модели на Шкода, вклучувајќи поголем процент на рециклирани и одржливи материјали. Тука спаѓа новиот материјал Тектона, кој е алтернатива на кожата и ќе се нуди во црна или светло-сива боја наречена керамик. Пик има и најголем панорамски подвижен покрив на брендот досега. Основниот Пик 60 ќе нуди 204 коњски сили, опсек од над 460 км и максимална брзина од 160 км на час. Над ова е Пик 90 со 285 коњски сили и знаменосецот 90X со 300 коњски сили и погон на сите тркала и опсек од над 600 км. Тој забрзува до стотка за 6,7 секунди и достигнува максимална брзина од 180 км на час.
Пик има батерии од 63 и 91 киловат-час. Поголемата има максимална брзина на полнење до 200 киловати, што може да наполни од 10 до 80% за 28 минути. Во зависност од нивото на опремата, ќе бидат достапни карактеристики како што се ергономски седишта со функција за масажа, потпирачи за нозе и интегрирана апликација за велнес. Leapmotor ги постави темелите за својата идна офанзива на европскиот пазар, а бидејќи амбициите не се мали, се посакува продажба од 100.000 возила годишно. Тие морат да бидат цврсти. Затоа и во Минхен е отворен истражувачки центар кој ќе ја даде потребната поддршка за експанзијата. Неа на своји плеки најмногу ќе ја понесе моделот B10, предвиден да се произведува во Шпанија. Покрај досега познатата електрична верзија, кинезите ја представија и изведбата со продолжувач на автономијата. Овој компактен кросовер, чија цена стартува од 30.000 евра, има 1,5 литарски бензински мотор кој служи како генератор за полнење на батериите кога тоа е потребно. 4 режими на возење се прилагодени на различни услови за најефикасно користење на струјата, складирана во релативно скромните батерии, доволни само за 86 електрични километри. Должината од 4,53 и меѓуоскиното растојание од 2,74 метри го сместуваат во најпопуларната европска класа возила, каде со острата конкуренција ќе се бори и со префинетата и гостољубива атмосфера во внатрешноста. Безбедноста ја гарантираат серија системи и 7 воздушни перници, а двата пакета опрема ги покриваат генералните очекувања на европските купувачи. Точниот термин за пазарно лансирање се уште не е познат. Мерцедес ја освежи Мајбах S-класа. Најверојатно според желбите и очекувањата над звездите од Pink телевизија. Абсурдни луксузни детали, вештачка интелигенција, лого што свети, лого што лебди и лого што ве гледа како си заминувате. Да нема сериозна понуда на мотори и технологија, ке се запрашавме дали е ова рапсодија на кичот или славје на луксузот. Ултралуксузната лимузина добива повеќе технологија, поголема персонализација и многу начини да се разликува од својот скромен брат S-класа. Однадвор, промените се потпираат многу на визуелна драма, а не на редизајн. Решетката е поголема, светлосните потписи се посложени, а муштериите сега може да купат осветлени значки, осветлени рамки на решетката, па дури и светлички украс на хаубата за некои пазари. Фаровите и задните светла исто така вклучуваат детали со трокраката ѕвезда. Внатре, целта е Мајбах да се чувствува помалку како автомобил, а повеќе како дневна соба. Поставувањето на суперскрин сега користи графика специфична за Мајбах, додадени се нови дрвени украси и теми за амбиентално осветлување, а има дури и опција за интериер без кожа со употреба на текстил и синтетички материјали за купувачи кои сакаат поинаков поглед на луксузот. Вештачката интелигенција, поддржана од најновиот MB оперативен систем, е голема карактеристика во овој автомобил. Вештачката интелигенција може да предложи дестинации врз основа на навики, да реагира различно врз основа на контекстот, па дури и автоматски да ја прилагоди контролата на климата врз основа на однесувањето или тонот на гласот. Бидејќи е за патници, не за шофери, аудиосистемот на Мајбах доаѓа со новиот Q9 Хорх систем, нудејќи широк спектар на опции за забава преку ажурираниот интерфејс. Автоматските контролирани врати може да се отвораат и затвораат со допир на копче, а задните седишта се спуштаат како првокласни авионски фотели. Мајбах ја позајмува активната суспензија од новата S-класа.
Наместо само да се прилагодува на она што туку го доживеала, каросеријата го чита патот напред. Погонските склопови исто така заслужуваат посебно споменување. Се нудат нови електрифицирани 6 и 8 цилиндрични мотори заедно со опционалниот V12 мотор за некои пазари. Новиот V8 во Maybach S580 сега произведува 530 конски сили, а тоа не ги вклучува дополнителните 23 конски сили достапни со електрична помош. V12 моторот испорачува 603 конски сили и добива уникатна значка на решетката што и помага на лимузината од речиси 2,5 тони да достигне 100 км на час за 4 секунди. Купувачите кои се помалку загрижени за моќноста може да се одлучат за 6-цилиндричниот погон со благ хибрид. Тој спарува 3-литарски 6-цилиндричен турбобензински мотор со капацитет од 443 конски сили и 560 Нм вртежен момент, со електричен мотор од 161 конска сила кој испорачува 480 Нм вртежен момент, поддржан од батерија од 21,96 киловат-часа. Во оваа конфигурација големата лимузина може да помине повеќе од 96 км само на електрична енергија. Секако, за оние што ова не им е доволно на располагање се речиси бесконечните опции за персонализација на оделението мануфактур. За тоа не ви е потребна шеичка титула, само доволно дебело конто и силна имагинација. Електричните возила го најдоа своето место под сонцето и полека ги истиснуваат моторите на согорување. Kia се пофали дека започна со производството на EV2 во својата фабрика во Словачка. Volkswagen го лансира за кинескиот пазар својот најголем и најсилен сериски модел ID Unix 08. Иако побарувачката на електрични возила расте, тоа не е поле каде има место за сите. А фила за едничкото вложување на Honda и Sony доживеа фијаско. 4 години најавуваната марка, која требаше да се заснова врз електричните технологии на Honda, нема да го здогледа светлото на денот. Изгубени се години и милиарди на развој, а сето тоа сега стана пепел. Kia започна со производство на EV2 во својата фабрика во Словачка. Овој модел представува значително засилување на електричната стратегија на марката за Европа, во чија основа е токму погонот во жилина. Покрај него, сега таму се произведува и EV4 во хеджбек изведба. Модернизацијата на машинскиот парк за новите технологии, која чинеше 200 милиони евра, заврши минатото лето. Главна способност на фабриката во Словачка, која работи скоро 2 децении, е високата флексибилност на монтажната лента, истовремено може да се произведуваат 8 различни модели. Таа клучна карактеристика сега е дополнета и со можноста тие да бидат со електрични или класични погонски групи. Во фабриката, која има капацитет за 300.000 возила годишно, работат 3700 луѓе и повеќе од 600 напредни индустријски роботи. Kia од новиот EV2 доста очекува. Настапувајќи во B-сегментот, овој мал хеджбек со кросоверски линии се нуди во 2 изведби со батерии доволни за 317, односно 453 км автономија. Поддржува и двонасочно полнење, а системот за навигација посебно е подесен да ги планира патувањата според достапноста на полначите. Цените во Германија му стартуваат од 26.600 евра. Volkswagen стартуваше со продажбата на својот најголем и најмоќен електричен кросовер. Ја има ознаката ID Unix 08 и е развиен заеднички со Xpeng, а ќе се произведува во партнерските погони на Volkswagen и JAC. Цените му стартуваат од примамливи 30.000 евра, за кои се добиваат 5 метри должина, 2 широчина и меѓуоскино растојание од малку над 3 метри.
Произлезен од концептот ID Evo, има невообичаен дизајнерски израз, доста различен од препознатливите форми типични за моделите на Volkswagen. Основната верзија е со еден електромотор од 313 конски сили назад, а изведбата со погон на сите 4 тркала располага со 503 коњи. На купувачите на располагање им се две батерии, кои овозможуваат автономија од 630, односно 730 км. Безбедносниот пакет е сеопфатен, а опременоста на кабината привлечна за кинеските клиенти. Располага дури и со мал ладилник. Иако некои би посакале, Европа не е во плановите за негов пласман, развиена само за Кина како дел од стратегијата на Volkswagen за задржување на позициите на најконкурентниот пазар за електрични возила во светот. Откако од Honda Zero остана само нула, беше јасно дека пепел ќе го покрие и заедничкиот проект со Sony за развој и производство на електрични возила од новата марка Afilo. Вложените години и милиарди долари како ништо да не значеа и не можеа да се препречат на целосната промена на стратегијата на јапонската компанија, а Fila едноставно остана без технолошки ресурси за да може да ги лансира своите модели. За скептично настроените американски аналитичари, запирањето на овој заеднички потфат на Sony и Honda укажува на неодржливоста на било какви радикални пресврти во автомобилската индустрија. За јапонските директори пак виновни се промените на трендовите на пазарот, за кои не сакаат гласно да кажат дека се предизвикани од политички и тесногради интереси. Од компанијата која токму за оваа намена Sony и Honda ја основаа во 2022-та, изјавија дека сите купувачи ќе ги одобијат назад депозитот што го имаат уплатено. Со тоа, овој еден од најисчекуваните проекти од областа на електричните возила заврши уште пред да започне. Простор за некакви нови решенија е оставен, но шансите за тоа се минимални, да не кажеме нула. Одвојуваме простори за старите добри мотори на согорување. И двата следни модели се наменети за американскиот пазар. Chevrolet Corvette лансира две нови изведби со новиот V8 6,7 литрен бензинец, кому му помага и електрична поддршка. Традиционалистот Nissan Z Nismo останува верен на американските купувачи, но нуди алтернативна варијанта за американците со мануелен менувач. Chevrolet представи два нови модела на Corvette со кои американската спортска икона сериозно ги проширува границите на своите перформанси. Од останатите се издвоени како Grand Sport серија и основа им е новата верзија на V8 моторот, сега со 6,7 литри работна зафатнина. Овој атмосферски агрегат има директно вбризгување на горивото и висок степен на компресија од 13:1. Сместен централно, своите 535 конски сили ги испраќа на задните тркала. Значајно е и што овој мотор постепено ќе се прошири и на другите изведби на Corvette. Во верзијата Grand Sport, доозначена со буквата X, тој е дополнет со електромотор на предната оска кој обезбедува дополнителни 186 коњи. Од Chevrolet се уште не кажале какви се перформансите, но во секој случај ќе бидат огнени. Во смирен сообраќај пак само на струја ќе може да се вози со брзини до 80 км на час. Имплементирани се и други технички и визуелни измени, како што се керамичките сопирачки и посебните режими за тркачка патека. Натрешноста е повеќе или помалку позната, но не и цената. Поминувајќи низ бран освежување, спортскиот Nissan Z конечно доби и мануелен менувач.
Наменет само за врвната низмо верзија, тој нуди подобар одзив на педалата за газ и подиректна врска меѓу возачот и автомобилот. Има прецизно пресметани преносни односи и внимателно е интегриран во погонскиот склоп со ново конструираната спојка. Во комбинација со 6-цилиндричниот 3-литарски турбоагрегат со 420 конски сили, задоволството во возењето го дополнува и системот за активно засилување на неговиот звук во кабината. Техничките унапредувања ги опфаќаат и сопирачките со дводелни дискови и напредно ладење превземени од GTR, оптимизираното предно ослонување и доработениот управувачки механизам. Визуелните измени, иако мали, веднаш се забележуваат. Редизајнираниот преден дел има нов браник и поделена ретро маска која ја евотира естетиката од периодот кога овој автомобил се продаваше под ознаките на марката Datsun. Овие измени сепак не се само козметички, туку придонесуваат и за поефикасно ладење и унапредување на аеродинамиката. Почитувани љубители на 4 тркала, ви благодарам на вниманието и се гледаме за 7 дена. Поминете ги во добро здравје и расположение. До гледање.